Победници на меѓународен надпревар во Србија беше тим на средношколци од Кочани. Денес на Факултетот за информатика тие се пофалија со нивната награда и го покажаа нивниот проект. Воедно деканот на Факултетот за информатика им понуди менторска и финансиска поддршка за сите идни надпреварувања. Можам да истакнам дека ги поддржуваме ваквите во наставни активности, бидејќи сметаме дека на овој начин се продлабочува интересот на учениците и студентите за науката, особено за инженерството и математиката. И на овој начин студентите, учениците и средношколците стекнуваат вештини кои понатаму може да бидат во корист на пазарот на трудот. Наградата учениците ја освоија осмислувајќи проект кој ќе овозможи повторно користење на веќе употребената геотермална вода. Ние со учениците, тоест најмногу учениците сами изработија искористеноста или неискористеноста на геотермалните води во нашата општина, или таа повратна вода која што повторно се враќа во бунарите или во изворите, се враќа со температура од 30 до 35 степени целзиусови степени и таа е идеална за одледување на алгата спиролина. Ние прво учествувавме во меѓународниот натпревар во Србија и прв клуб од Македонија сме кој што учествува во оваа лига и го освоивме првото место. Со самото тоа добивме позивница за учествување на регионалниот надпревар во Словенија, кој што веќе е од поголем ранг и ќе учествуваат од надпреварувачи, два клуба ќе има од Србија, Хрватска, ние од Македонија и тимови од Словенија. За учениците од средното Гьошо Викентиев од Кочани, кои што учествуваа во овој проект, наградата е потврда за вложениот труд, но и поттик за идни истражувања. Надпреварувањето се разбира е тешко, тоа е умствена работа академска, но благодарение на забавата на дружењето во тимот и на нашата организација, тоа на нас представува лесно и забавно искуство. 20% од поените ги носеше основните вредности, тоа е како ние меѓу себе, какви се носите меѓу себе во тимот, како се несуваме со другите деца во тимот, дали соработуваме. Исто така, сакам да напомнам дека надпреварот беше на ново високо ниво. Во овој проект учествуваат 9 ученици. Овој надпревар во Србија беше подготовка за понатаму да продолжат во Словенија и на европско ниво.